Драги деца, знаете ли сега откай доаѓам? Не, не. Сега доаѓам од шума. Шума? Која шума, бе? Шума, вистинска шума. Шума како шума. Да, само ако сакате да ви раскажам за шумата, ќе морате сега и вие да ми помогнете. Ќе ти помогнеме. Шума, драги деца, дали некој бил? Бил. Јас бев и тој живот, тој предел ми е многу мил. Браво. За мене. До шумата густа пат поминав долг. На патот ја сакав да сретнам лисица и волк. Браво, волк. Еве го тој волк. Еве го волкот. Многу е страшен, нели? И си одам јас така, дишам воздух свеж. Оп. За педа ке згазнев на еш. Браво! Само нежот него нацртав, ви донесов вистински еш, извади го нешто од торбата, да го видите вистински! Знаете зашто го донесов? Да, да ви покажам дека на вистина сум бил шума. На полјанка една, подбор висок, зелен, видов јас стадо, срни и виторок. Потем видов гуштер. Лисја се влечка и в пештира влегов думна една мечка. Браво. Рей, лаж го! Да не те лапнава мечката! Потам јас видов крај зелена елка со цврст шарен оклоп 100-годишна зелка! Зелка! Еве ја и желката. Сум ја нацртал и неа. А од желка се прави најубава чорба. Да, ама јас не можам да ви донесам вистинска желка, од таа што ја видов ми победна со 100 км на час. Многу беше брза. А слушнете сега ова. Некој чука. Кој чука? Некој бара црвец. Можда чука. Везден корад лаби птица. Ова. Кукај дрвец. А лавка ти е. Браво. Кукај дрвец. Надевно ме ние и дома тако те. Еве го. Еве го, јас го нацртав. Си го погодил. Еве како убав е, нели? Убав е црвен. Е, така. И... Тоа почна да се смрачува во шумата. Мене ме врати еден страх. Оти шума, ноќе, малку е непријатно. И цува ветерот како беше. Па еве, вака беше. А кога се стемни, се исплашив, уф, ме исплаши смртно ноќна птица. Еве го, браво! Кој го знам од Крстот? Леле, што ме фати страх, како да ме гонат и тигар, и... Лап! Браво! Еве и него сум го нацртал. Еве го! Дајте ги ти! Лап! Женски лап! Женската лап! Леле, како да ме гонат тигар и лап!
Леле, что бегание сторив, леле, леле, майко, посилно не торчал, ни преплашение от райко. Не. Райко, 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 райко. А ова, мислам тука, в торбичкава, извади из смешка. Лешничинята ви се поздрав, от една берберичка. Само после ќе ми поделиш од лешничинята по едно, додека јас ви раскажам како заврши крајот, мислам како беше крајот од мојата прошетка в шума. Дома дојдов скапна. Еве и слушајте, Трајко. Дома дојдов скапна, пребурен, без здив. Но важно е, деца, пак сум здрав и жив. Браво, здрав и жив. Ќе бидеме здрави, ќе бидеме живи, ако шетаме низ шумите диви. Сладко што е, а сонот малечко мое. На светот најсладко што е, а сонот